Конкретно, како што реков, значи, предвидено е набавка на озонатор, истиот е со вредност од 30 милиони денари, ќе биде двегодишна, на две години ќе го исплатиме озонаторот. Истиот, да имате предвид дека во Струмица моментално во филтер станицата имаме два озонатори, од кои еден работи и е во функција, и, значи, после 25 години ќе добиеме нов озонатор. После повеќе од 25 години ќе добиеме нов озонатор и тој ќе биде нормално ставен во функција за да испорачуваме поквалитетна услуга према граѓаните. Предвидено е исто така, има веќе аплицирано за изработка на проект за филтер станица за замена на цевоводниот систем во кругот на филтер станицата, бидејќи самата филтер станица е стара околу 50 години и имаме доста проблеми со оштетувањето на цевоводите во истата, и после изготвувањето на проектот ќе преминеме и на реализација на истото тоа, бидејќи ќе видиме тоа дали со самофинансирачки или со донација, но битно е за во текот на наредната година тоа да го завршиме.